Новоизбраниот државен јавен обвинител Ненад Савески денеска положи заклетва, а во неговото прво обраќање како државен јавен обвинител изјави: Одговорноста моја и мојата работа во иднина пред се зависи од тоа што како законска обврска е предвидено во делокругот на моето постапување. Пред себе секогаш и до сега и во иднина сум го имал Уставот, законите и секако меѓународните стандарди и сите оние меѓународни документи кои што се дел од нашиот правен поредок. Товар не чувствувам. Политиката на политичките партии не била никогаш мој интерес, нема ни вчера, ни денес да биде, ниту во иднина. Савески потенцира дека секој судски предмет за него има еднакво значење, согласно утврдената правна и законска регулатива. Нема да правам приоритети на предмети, се знае само кога има законски основ кои предмети имаат приоритет. Селекција не се прави на тој начин, ниту од кого би бил повикан како да постапам, напротив, има законски регулативи врз основа на кои што секој јавен обвинител постапува. Тие важат и вчера, и денес, и утре. Вчера, пратениците во Собранието со 66 гласа за го избраа Ненад Савевски за нов државен јавен обвинител, откако пред неколку месеци прегашниот Љупчо Коцевски си даде оставка.